Со отпечатокот показалецот десната рака на уредот започнува постапката на гласање на локалните избори. Зелен сигнал за оној кој гласа. Жолт за несовпаѓање на отпечатоците од прсти. Црвен токму уредот алармира дека гласачот претходно гласал. Државната изборна комисија го презентираше начинот на кој ќе се употребуваат терминалите за отпечатоци на прсти. Со нив ќе управуваат председателот и заменик-председателот на избирачкиот одбор. На секој 2 часа уредот ќе принте извештај за вкупниот број лица кои гласале на избирачкото место. Еден гласач може да се појави на гласачко место само еднаш за да гласа. Доколку истиот се верификува на уредот за биометриска идентификација, после во текот на постапката се предомисли, не ги зема гласачките ливчиња и не сака да гласа, во тој случај втор пат нема да му биде дозволено истото да го направи. Уредите работат на батерии, потребно е да се полнат во текот на денот. 34 избирачки места имаат проблеми со струјата и во тек се преговори со ЕВН да се отстранат сите дефекти за да може непречено да се одвива изборниот процес на 17 октомври. Доколку терминалот се расипе и не може да се замени со друг, избирачките одбори ќе имаат резервна варијанта. Ќе користат УВ ламба и спријови. УВ ламба и УВ спријови за овие избори ќе се користат за спроведување на гласањето на болни и немокни лица, на гласањето на лица кои што се во самоизолација или во домашен карантин, така што УВ ламбата и УВ спријот ќе бидат искористени и во гласањето во сабота на 16 октомври, меѓутоа и во оние случаи доколку уредот за биометриска идентификација е расипан, не може да се поправи и не може да се замени. Кога гласањето ќе заврши, уредот за натамошна идентификација се деактивира, пошто тој нема да може повторно да се активира. Државната изборна комисија не очекува метеж на гласачките места поради фактот што за прв пат на избори се употребуваат апарати за отпечатоци на прсти.